Специјалистот за електрични возила Полстар преку студијата О2 сака да воведе неколку нови категории во изработката и концепирањето на електричните кабриолети. Со јасно превземени стилски елементи од претходната студија Прецепт, Полстар О2 има распоред на седење 2+2 и преклоплив тврд покрив со панорамско застаклување. Силната персоналност која е несебично нагласена открива еден сосема поинаков пристап во имплементирање на нови материјали во изработката на идните модели. За него, креаторите се изјаснија дека е точка на средба меѓу технологијата и уметноста, меѓу прецизноста и скулптурата со одлучен, но не и агресивен став. Тој го прикажува напредокот во одржливоста и технологијата на суптилен начин. Швеѓаните сакаат покрај сензацијата на возењето кабрио без звук на мотор да воведат мономатеријал. Тоа е термин што ја опишува употребата на еден основен материјал за производство на различни компоненти. Вториот фокус е на употребата на рециклирани материјали со подобрени методи на контрола на квалитетот. Во Полстар О2 рециклираниот полиестер е единствениот материјал што се користи за сите меки компоненти на ентериерот, додека самата конструкција на каросеријата користи различни типови на алуминиум. Ова го поедноставува рециклирањето, што е значаен чекор кон поголема кружност на материјалите и ја намалува тежината на возилото. Аеродинамиката се манипулира за да се зголеми опсегот благодарение на прикриените дизајнерски карактеристики како интегрираните канали кои го подобруваат протокот на воздух над тркалата, страните на каросеријата и задните светла кои функционираат како воздушни сечила за да ги намалат турбуленциите зад автомобилот. Тоа е неопходно и за полетување на автономниот видеодрон кој е интегриран во возилото за задните седишта. Тој автоматски го следи кабриолетот до 90 километри на час и може да го снима патувањето од воздух. Според плановите, Полстар во следните две години ќе пласира по еден модел годишно. Најавените технолошки пристапи во производството наскоро ќе бидат имплементирани. Остана само нејасно дали по двата потполно нови модели, третиот ќе биде кабрио.